45-годишна прилепчанка го загуби животот во тешка сообраќајна несреќа што се случила синоќа околу 22 часот и 20 минути на раскрсницата кај улиците Марксова и Егејска во близина на спортската сала Арена Сонце. Додека жената поминувала на пешачки премин на улицата, од засега неутврдени причини во неа удрил автобус ТАМ со прилепски регистарски таблички, управуван од 25-годишниот И.В. Од здобиените повреди жената починала на лице место. Смртта ја констатирала екипа на службата за итна помош која веднаш пристигнала на местото на несреќата. На раскрсницата накај гимназијата Мирчо Ацев во Прилеп се случи тешка сообраќајна несреќа при која што едно лице трагично го загуби својот живот. Се работи за веќе починатата Валентина Сотировска, родена 1968 година во Прилеп, која што преминувала преку улицата на пешачкиот премин, за сега непознати причини била удрена од автобус, буквално прегазена, смачкана. Автобусот со десното колце преминал преку нејзината глава, мозокот веќе бил разлеан на асфалтот, фрактури по екстремитетите, градниот кош, абдоменот, а смртта настапила веднаш. Увид на местото на несреќата извршиле јавен обвинител и полиција, а во текот на денов ќе се врши обдукција за утврдување на причините за смртта.